Бизнисот бара мерки за да се одржи економскиот раст и да се задржат работните места. Првиот човек на Стопанската комора, Бранко Азески, вели дека состојбата е тешка. Суровините се потешко се набавувале, биле поскапи и побавно стигнувале до крајната дестинација. Најмногу ги загрижувала високата инфлација и цената на струјата. Владата скратила дел од непродуктивните трошоци и се прилагодила на ситуацијата, но на бизнисите им треба помош за да го надминат периодот што престои. Бараме до крајот на годината да не се носат нови даночни задолжувања, да има предвидливост. Така да се тоа спрот мерки, чекаме да видиме што ќе се деси со ребалансот, па да седнеме со главата предвидливост. Владата треба да внимава со тековните трошоци за да не ја потикне инфлацијата, а кризата да не биде оправдување за поголеми трошења, бидејќи сегашниот контекст е поразличен од оној во пандемиската 2020-та. Вака го оценува ребалансот на буџетот Економскиот институт Finance Think. Очекувањата за економски раст од 3,2% и инфлација од 7,2% биле преоптимистички. Поверојатно било растот да биде помал, а инфлацијата повисока. Дефицитот пак од 5,3% од БДП сигурно ќе бил надминат. Од институтот алармираат дека за разлика од порано кога инфлацијата растеше поради повисоките увозни цени, сега ќе влијаат и домашните фактори како зголемените плати, пензии и трошоци за стоки и услуги. Загрижувал растот на разните трансфери и субвенции кои биле недоволно таргетирани. Делот на субвенциите каде што очекувано беше дека истите ќе растат заради справувањето со севкупната енергетска криза и притисоците врз инфлацијата, меѓутоа сепак растот од 40% изгледа преголем. Ваков начин дизајнирање на понатамошни субвенции и мерки може дополнително да влијае на инфлаторните притисоци. Според институтот Finance Think, намалувањето на капиталните проекти од 613 на 520 милиони евра не треба да се оправдува со кризата, бидејќи било резултат на нереално почетно планирање. Инаку со ребалансот на буџетот извиси административците кои бараа линарно покачување на платите за 50 евра по службеник, најавија генерален штрајк со кој ќе направат притисок, обаветување да биде исполнето од прекроениот државен буџет.